За 2 години ќе имам 90. И се прашувам дали ќе доживеам да го видам музеот. Знаете што, многу е тажно, прифатно, лично, а тажно е и за власта која ваква индиферентно се однесува кон ова. Дали треба некој да интервенира? Зошто? Има една позната изрека, култура е скапа, некултура е уште поскапа. Лазар Личиновски е еден од најзначајните македонски уметници, кој што заедно со Димитар Пандилов и Никола Мартиновски го означиле почетокот на модернизмот во македонското сликарство. Роден е во Галичник, место кое, како што знаеме, е познато по тоа што од таму произлегле најзначајните македонски зоографи, резбари и градители. Најпрво работел во тајфата на неговиот татко Јаков, меѓутоа после осознавањето дека Личиновски има голем талент за сликарство, тој веќе продолжува со неговото школување надвор од границите на Македонија. Фамилиарната врска меѓу Личиновски е мојата мајка, негова сестра. Така да беа они двајцата останати без родители и животот сами се пробивале и Лазар успеа да прошета низ Белград, Париз и многу други градови и да го добие оно знаење што го постигна и да се афирмира како врвен уметник од поновата современа ликовна уметност. Најпознати се неговите дела кои што го отсликуваат македонскиот амбиент, кои што се исполнети со македонските бои, македонското сонце, како афионите, бачилата, мотиви од пейзажи од цела Македонија, но исто така работи и актови и портрети на негови колеги и познати личности од Македонија. Меѓутоа, Личиновски е прв и, мислам, единствен сликар кој што работи мозаик. Професор Личиновски навистина беше прекрасен педагог, ликовен педагог, кој што во него поседуваше некое чувство и родителско, али и како професор, како наставник кој се обидуваше да ни го прикаже она своето реално размислување од областа на ликовната уметност. Беше навистина на еден духовит начин, непосредно знаеше да створи еден убав амбиент. Дури и на часови знаеше досетки да направи. Не само дома. Прекрасен беше. Дури и бевме на неколку пати на ручек. Него штеваше фино. Ручек прекрасен. Голем дел од младоста помина во ателието негово, му помагав за тегање, шпанување на платно, грундирање, урамување и така имав можности да сознам многу работи што он ги доживеал во животот и што он намерава понатаму во животот да прави, така да тоа доста влијаеше на мене како личност. Уште од прва година некако не запозна вака
сите ученици и не одбра неколку ученици да доаѓаме тука, да работиме, да му помагаме за кршење на камчиња, за проектот негов кој го имаше замислено за апотеоза на трудот. Јас и Ангелов Пано од Македонска каменица бевме повередовни и се разбира ни плаќаше по едно некое динарче кое ни помагаше за да купуваме материјали за ликовно папир, боички, четки и така натаму. И ни беа тие пари добре дојдени за таа работа. А доаѓа и девојчиња пак за правење на таписерии, за подготовка на материјал. Тие, нели, волница и така натаму. Јас имав таа привилегија да работам проект за конзервација и реставрација на движните и недвижните мозаици од мајсторот Личеновски. Значи, прво завршив со движните мозаици, портрети, селанки, потоа се работеа патеките, што беа зафрлени и оставени на забот на времето, поред фонтаната, и потоа се пристапи кон конзервација и реставрација на жардинјерите. Значи, кога се завршија движните мозаици, се пристапи кон мозаиците што се наоѓаат во куќата на Лазар Личеновски. Уште со моето прво вработување, прва средба со заштита на уметнички слики ми беше точно во оваа куќа. Беше токму читателката, односно портретот на Зое Личеновска, кој се наоѓаше во депото на куќата, бидејќи делото беше со многу обемни оштетувања. За време на земјотресот, многу од делата биле оштетени. На делото читателка имаше еден куп истурени бои. Значи, како што стресол земјотресот, така неговата палета паднала врз делото кое се наоѓало во близина, веројатно. Мозаикот што е зад мене, на секој 20 сантими има 57 камчиња или тесери. Значи, сите тие камчиња, фугите меѓу камчињата ги ослободував, така да за да се отвори, значи сите камчиња се отворат, пошто фугите не беа исчистени при лиењето, така да сега мозаикот има сосем нов лик. Во куќата, како што видовте, има мозаици, меѓутоа ние превземавме 122 уметнички дела. Во времето кога требаше да се избере локација и да се гради објектот, јас тогаш само што имав завршено студии и заедно со него прошетавме и на избор имаше две локации. Едната е пред Свети Спас, таму имаше некои бараки, и другата беше овде. И од повеќе причини, и ради висинската разлика пешачењето и оно, али и ради просторот овде покрај Вардар, он се одлучи на оваа локација. Измина долг период, нели, од првата иницијатива за отстапување на куќата на Личеновски на државата. Тоа се случи во 2008 година на иницијатива на супругата на Лазар Личеновски, Зоја Личеновска, која што се обрати до владата и побара куќата да биде отстапена на државата, меѓутоа со единствен услов, таа да биде музеј, односно спомен куќа на Лазар Личеновски,
која што ќе биде во надлежност, односно како организациона единица на Националната галерија на Македонија. Значи, тоа беше единствениот услов. Ова што сега се случува со објектот, следејќи ги овие други кризи што ги имаме како држава, како нација, јас можам да кажам сум доста загрижен. Еден од фундаменталните документи кога треба да се изгради одбрана од се она на што сме нападнати, може во тој список да влезе и Лазар Ченовски. Јас често зборувам, Наполеон, кога му генеа војниците замрзнати, сакајќи да освои Русија, половина Египет го пренесе во Лувар. Камења од неколку тона. За некого беа тоа камења, а за некого тоа беше голема уметност и Париз денеска живе од тоа. Треба да помине време. Времето лекува се, за жал. Многу време помина и ова е една од ретките спомен куќи на еден уметник кој што заслужува многу поголемо внимание како од градот, така и од државата. Не ми е многу жал што сега во моментот е во ваква состојба, меѓутоа јас го паметам кога имаше тука работна маса, имаше едно столче на кое пишуваше една табла до него, тој работел во природа, знаел често пати да седне, да слика и табличка на која пишува не сметај додека работа. На досегашниот третман на куќата, значи како што веќе напоменав, од 2008 година до ден денес, поминати се 14-15 години, гледате во каква состојба е куќата, очигледно не сме свесни, нели, со какво културно наследство располагаме. Значи, ова е единствениот легат кој што е префрлен на државата, во владение на државата во Македонија, и јас мислам дека достојно и во најбрзо време треба да се заврши. Оној што сака да ја држи државата, да ја води државата, државата има војска, има полиција, има банка, ама има и многу други работи. Има области од културата, има театри, има музеи, има литература, има што? Тоа е еден голем обим на проблеми и потребни знаења за да се води држава. Ова говори дали тие што треба да се грижат за овој музеј ги поседуваат тие квалитети. Се извинувам дали ова претерав, меѓутоа јас долго време сум во ситуација на измачување. До кога ова ќе трае, ова неизвестност?